Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Само е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Само е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кралот е каза да се слуша, повелете кралу, што ми сака душа. Лапачкава сава, сопена е вешто, тркајте кралу од себо нешто. Кралот е каза да се твори, зар беше тоа глад, кралот да го мори. Кралот е каза да се твори, зар беше тоа глад, кралот да го мори. А тоа што има гладни коси, а не може кралот да се коши. Повелете кралу, баш вредни сме биле, карајте еве и млеко под пиле. Кралот е каза да се води, зар беше тоа глад, кралот да го мори. Кралот е каза да се води, зар беше тоа глад, кралот да го мори. Има ли некого тука? Има, господару, има.
Има? Има. Pa kade je, donesete je? A ne, ima nekogo. Evo jaz. Što ќе si mi ti? Има ли некој во кралствово лубеница да ми донесе? Нема, господар. Нема. Насекаде баравме и никаде нема. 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 Навистина нема. Како тоа? Нема па нема, нема па нема. Наистина нема никаде, господе. Секаде бара. Баравме и нема. Леле, јас знам дека некаде во кралството има. Јас ви ветувам дека ќе ја најдам. Што, кралу? Среде зима лубеница? О, Не, чекајте. Повелете, Ваше Величество. Вака. Разгласете низ целото кралство. Тој што ќе најде лубеница да му донесе на кралот, ќе му ја дадам за жена мојата ќерка Егиница. И после мене тој ќе биде крал. Разгласете. Што нема сега една убава црвена лубеница? Слушнете и запомнете. Неговото величество кралот Папа VI објавува кој во овие зимски времиња успее да најде лубеница, ќе ја добие за жена неговата ќерка принцезата Жанет. Исто така ќе стане негов престолонаследник. Сполајте, господи. Ќе го оженам најстариот син со принцеза. Па нема да се мачи во животот како што се мачив јас. Еј, вие внатре. Излезете бргу. Вие внатре. Излезете бргу. Излезете. Уште ли ќе ве чекам? А излезете. Имам нешто да ви кажам. Нешто многу интересно. Важно и примамливо. Ей, глуфтари, спанковци, мрзливци. Ајде, излезете брзо. Ајде. Анри, мој најстар синко, Господ не ни дал многу пари, но затоа имаме убава бавча во која плодовите раѓаат по 4 пати годишно. Да. Тоа ни помага да не живееме само од мојот занаед. Да, занаед кој вие и не сакате да го научите. Еве, земи ја оваа лубеница,
ќе го однесеш на кралот. Тој ќе ти ја даде неговата ќерка за жена. Ќе станеш негов наследник и крал. Разбираш? Добро, татко. Не само добро, ами биди внимателен, учтив, културен, љубезен. Ме разбираш? Добро, татко. Добро па добро. Ма мисли еднаш малку со главата, мајката. Сакаш ли ти да бидеш кралски зет и крал? Крал на ова кралство? Сакам. Тогаш, ако сакаш, ајде, замилуј. Хајде. Каде одиш, момче младо? Одам кај кралот. А што носиш во кошничката? Носам желади, бабо. Желади. Желади? Да. А кој му испраќа желади на кралот? Му испраќа татко ми на кралот. Да. Желади, бабо. Желади. Ако се желади, тогаш ќе бидат најголемите желади што кралските очи ги виделе. Рендум, пендум, дум и хала. Одам кај кралот. Види го ти него веднаш сака кај кралот. Ама му носам лубеница. Лубен? Да. Па ако е такав, веднаш влегу. Добар ден, крал. Кој си ти? Јас сум син на чевларот Симон. Па што ако си? А да не ми носиш лубеница? Да. Јас носам лубеница што ја одбра мојот татко од најубавата градина. Ајде ви. Ја нема лубеницата. Измамник! Надвор! Надвор! Господи! Моите очи повеќе не можат да се гледам надвор! Измамник! Нашо, мене да ме мами! Измамник ти заеде! Сега, повеќе ми се јави лубеничка. Оле не лубеничка, лубеница. Луи, синко, Анри не направи ништо. А слушаш ли што ти зборува? Кој? Добро, ама си запнал, прети. Слушам. Јас треба да ја однесам кошничкава на крал. И опа, да станам кралски зет. Така? За ништо не ме видува. Леле, иси како постариот брат. Ајде, земи ја кошничкава и право кај крал. Иако срцево ми кажува дека бадила ќе одиш толкав пат. Што носиш во кошничката, момче? Кажи на баба. Жаби. Крастави жаби, бабо. А за кого ги носиш тие жаби, синко? За кого? Да. За кралот ги носам. Татко ми му ги испраќа. Ако се крастави жаби, тогаш дека бидат најкраставите жаби што ги виделе кралските очи. Рендум, пендум и хала.
Донесе? Ајде да ја видам. Жабе. Ага, измам вика, не ради мајко, надвор! И пити благодарен, што казната кралска не те стигна. Жаби! Да ви ги плаши тука, царицата моја и принцезата. Цепеници! Зар ништо не ве бидува, а камо ли да станете кралски зетови? Ајде кажувај, што ти реко? Ништо. Како ништо? Како ништо? Влегов кај кралот и ја отворам кошницата, нема ништо. Како може? Ја немаше лубеницата. А како ја немаше лубеницата, кога јас лично ја скинав и ја ставив во коштичката? Не, немаше ништо. А не, имаше жаби. А какви жаби, бе? Какви жаби? Ти си ја изел лубеницата? Не. Или ти ја украде? Не. Или пак си ја загубил? Цепеници миени, за ништо не ве бидува иси како по стариот брат. Ајде оти. Ќе се обидам уште еднаш. Ќе се обидам со најмладиот, Петар. Добар ден, бабички. Добар ден. Дали можам да ви помогнам да ги соберете гранки? Не, синко, можем и сама. Туку каде си тргнал ти? Еве, кај кралот. Му носам лубеница. О, а кој ти ја даде? Татко ми, од нашава бабча. Татко ти. А што е татко ти? Па, чевлар. Не сме многу богати, ама имаме убава бабча. Так. Во неа плодовите зреат 4 пати годишно. Да. Добро, синко. Продолжи го патот и однеси му на кралот најубавата лубеница, што ја виделе кралските очи. Ајде, синко. Среќно. Ви благодарам, добра бабички. Ви благодарам. Епа, момче, да те прашам, кој си ти и од каде си? Се викам Петар и син сум на челарот Симон. А лубеницава од каде ти е? Од нашата градина. Ние имаме толку плодна градина, што таа раѓа плодови дури 4 пати годишно. И секогаш си имате се за јадење? Па да, секогаш. Базе си ви. Плодовите можат да бидат и ваши. Не сакам да бидам жена на чевлар. Не сакам. Не ви се допаѓа мојот занаед? Можам да го сменам, можам да научам и друг. А можеш ли ти да го научиш кралскиот занаед? Па зошто не би можел? Епа тогаш да направиме вака. Да направиме една проба.
Еве, да ти дадеме 12 зајаци. Тие ќе бидат твои царски поданици. А ти треба да ги дочуваш 3 дни и 3 ноќи. Ако успееш да ги дочуваш, тогаш значи си го научил кралскиот занает. Тогаш можеш да бидеш кралски зет и престолонаследник. Ќе се обидам, честит крал. Ми избегаа зајаци, како ќе излезам пред кралот. А ја загубив и принцезата. Јас сум обичен черларски син. Јас сум искинат опинок мал. Нејзе и прилега највисок чин. Таа е ќерка на крал. Збогум со ништа жанет, жанет, таков е овој свет. Тој што се родил сиромах лет, не за кралски зет. За мене ти си далечен сон, ама и не ми е жал. Ти си ми љубов, а не кралски трон. Не сум јас скроен за крал. Со ништа жанет, жанет, таков е овој свет. Тој што се родил сиромах лет, не за кралски зет. Збогум со ништа жанет, жанет, таков е овој свет. Тој што се родил сиромах лет, не за кралски зет. Ако сакаш да си ги вратиш зајаците, треба само да свивнеш и тие ќе дотрчат до тебе. Еј! 1, 2, 3, 4. Еј, сите се овде. Која сте вие, добра бабичке? Која сте вие? Седнете, седнете. Го свикав кралскиот совет и сите умни луѓе во кралството. А знаете ли зошто? За да решиме како да го надитриме малиот Петар, синот на чеварот. А така, да не може да ги дочува зајаците. Така ќе отпадне од трката да ми биде зет и престолонаследник. Браво, крал, браво! А нема белки мојата единствена ќерка да ја омажам за син на чевар. Да
ги украдеме зајаците, величество. Не, тоа не. Не, тоа не. Не така, не. Тоа. Тоа не, не така, не. Тоа. Ваше величество, да му откупиме еден зајак. Така, последниот ден ќе ги нема сите на број. Добар предлог, но кој ќе појде прв? И јас, ваше величество, јас ќе појдам прв. Еве, утре, рано, ќе појдам на ливадата и ќе му земам еден зајак. Ќе го надитрам, ќе го измамам. Зајчару, дојди ваму. Повелете, господине? Сакам да ми продадеш еден од твоите зајаци. Епа, знаете што? Јас за пари не продавам ништо. Ако сакате, еве вака. Послужете ми како мета за моје запки, тогаш може дури да ви подарам еден. Како се осмелуваш да разговараш така со мене? Не ранимај коли заеден. Па сами баравте. Вие сакавте. Ако ви чини вред, ако не, тогаш... Одете си. Добро, само слушај. Внимавај за ова, немој некој да разбери, инаку тешко тебе знаеш. Не грижете се. Ајде. Поднаместете се малку. Одлични бевте. Еве, повелете, заслуживте. Каде е зајакот? Ова... Знаете, Ваше Величество, јас успеав да му земам еден. Браво! Ама, на враќање оттам, зајакот ми скокна од джебот и избега. Ти си бил неспособен, знаеш колку си неспособен, што заслужуваш дури да бидеш каснет. Читам! Зошто сте ми вие, бре? Зошто ништо не можете да ми кажете? Ништо не можете да ми поможете? Си дошепнувате нешто, си шушукате, ковате план против мене, ме озборувате. Смирете се, Ваше Величество, смирете се. Мудрецот отиде на ливадата кај Петар. Тој сигурно ќе успее да земе барем еден зајак. Па од него поумен човек нема во нашето кралство. Ајде да се надеваме. Да се надеваме.
Чего се барем на земјака? Татко! Татко, разбуди се! Кој што е? Ти си. Што направивте? Успеавте ли да го земете зајак? Не, и мудрецот не успеа. Оф, леле. Оф, колку сте неспособни. Зошто ги чувам во дворецот? Зошто ги хранам? Ниједна работа не можат да завршат. Татко, те молам, пушти ме мене. Тебе? Зошто тебе? Да се обидам и јас. Може би ќе успеам да го надмудрам малиот Петар. Не можеш. Тој тебе ќе те препознае. Нема да ме препознае, ќе се преоблечам во млекарка. Иво, ајде, оди, обиди се. Ајде, оди. Како си, младо момче? Добро, благодарам. Еве си ги чувам зајаците. А што бараш за еден зајак? Сакаш пари или сакаш од млеково да се освежиш? Па, јас зајаците не ги продавам ниту за пари, ниту за млеко. Туку ги давам по заслуга. А како јас да ги заслужам? Па еве вака, ќе ме бакнеш и ќе добиеш зајак. Да те бакнам? Да. Ако не сакам? Ако не сакаш, нема зајак. Добро, а каде да те бакнам? Ќе ме бакнеш. Еве овде. Што е ова, Петар? Мене ба не можеш да ми кажеш. Верувај ми. Не можам да ти верувам. Никому не му верувам. Слушај, Петар. Јас сум принцесата Жанет. Се проблеков во млекарка надевајќи се дека ќе успеам да ти земам еден зајак. А ми изгледа тебе никој не може да те надмудри. Жанет, слушај ме добро. Ти не ме сакаше мене токму затоа што сум син на челар, затоа што сум сиромав. Аме еве, јас сега го изучив кралскиот занает и дали ме сакаш? Дали ме сакаш? Жанет. Добар ден, честит кралу. Јас, еве дојдов. Успеав да ги сочувам сите зајаци. Сите? 12 зајаци? Ти то чува? Па да. Мене не ми се верува, невозможно е. Ако не верувате, можам да ве уверам. Еве, повелете, пребројте и сами.
Вистина си ги сочувал. Да, па ти си го изучил кралскиот санаед. Да, честит кралу, го изучих. Па сега, јас зборот што го дадов, не можам да го вратам назад. Керко, принцесо. Ете, не сакаше ти да се омажиш за чевлар, ама ете, се случи. Тој ги сочува сите 12 зајаци. Татко, те молам, дозволи ми да станам жена на младиот Петар. И тој да стане твој наследник. Никој подобро и помудро од него не може да владее со кралство. На овој свечен ден го прогласувам за склучен бракот помеѓу мојата ќерка, принцезата Жанет, и мудриот Петар, кого го прогласувам за свој заменик. После мене тој ќе владее со кралството години и години. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Во светот, на бајките само чудесно тајно легува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот, на бајките само чудесно тајно легува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат.
zaogja sonce to denot, što go pozlatува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Само е толку волшебно, лета сонот на крилеста. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат.